почитувани сограѓани, уште во првите два месеца од мандатот, граѓаните на Кавадарци ги чувствуваат придобивките од работата на новата реформска влада, предводена од СДСМ, и реализацијата на дел од ветувањата кои беа зацртани во програмата План за живот во Македонија. На вчерашната седница, владата на Република Македонија позитивно одговори на барањето на Општина Кавадарци и донесе одлука за отстапување државно земјиште на Обштината за изградба на затворен пазар. Со оваа одлука се решава еден деценијски проблем на локалната заедница и на граѓаните на Кавадарци. Истовремено, оваа одлука позитивно ќе влијае на економскиот и социјалниот развој на Кавадарци и на целиот регион. Ова е само една од низата мерки и проекти кои се однесуваат на нашиот град и нашите сограѓани. СДСМ продолжува да работи во интерес на сите граѓани. Следуваат и други мерки и проекти кои ќе го подобрат животот на граѓаните на Кавадарци.